Кратка презентација на програмата: Одбрана на демократијата, Хоризонти на слободата и деветдневна стратегиска општествена и мултимедијална програма посветена, како што рече и Џабир, на човековите права, демократската отпорност и одговорот на хибридните закани. Денеска ја стартуваме со оваа пресконференција официјално меѓународната конференција, а од 5 до 8 декември ќе се посветиме на медиумската акција и вмрежување преку јавни повици, интервјуа, младински активности, презентирање на мониторинг наоди, како и интензивно вмрежување и создавање нови партнерства. 8 декември ќе го посветиме на меѓународна соработка и брифинг со нашите партнери. Предвиден е онлайн брифинг со меѓународните медиуми и партнери, токму за хибридните закани и клучните теми од програмата. 9 декември е посветена на националната и регионалната демократска отпорност. Организиравме стратешки тркалезни маси со експерти и институции за зајакнување на демократската инфраструктура. Денот на човековите права, 10 декември, организацијата ќе има јавно обраќање, како и младинска работилница и јавно уметничка инсталација „Човековите права живи“. 11 декември е ден со фокус на вештачката интелигенција, медиумски брифинг и стратешка дискусија за влијанието на вештачката интелигенција врз конфликтите, авторитаризмот и демократијата. 12 декември е предвиден за меѓународната конференција со повеќе меѓународни панели и со учество на гости од Македонија, регионот, Европа и САД. Клучни теми на кои што ќе зборуваме на 12 декември на меѓународната конференција се Украина и глобалната борба за демократија, вештачката интелигенција, дезинформациите и светот на ерата на поствистината и постсрамот, како и европска и глобална демократска отпорност. На 15 декември ќе го имаме завршниот настан, јавно претставување на извештајот од локалните избори 2025 година со стратешките препораки на организацијата, кои што произлегуваат од мониторингот на локалните избори, меѓутоа и од долгогодишното искуство на организацијата во изборниот мониторинг.